80 садници од видот туја беа засадени на парцелите во трговскиот центар во Кочани, како дел од проектот за негова реконструкција. На работниците од работната единица Паркови и зеленило, кои ги реализираат хортикултурните активности, им се придружија и градоначалникот Николчо Илиев, директорот на Водовод Андреј Киров, како и претседателот на Ротари клубот Кочани Виница Венко Лазаров. Инаку, новата зелена маса е донација од Ротари клубот Кочани Виница, со што се поздравува гестот за реконструкција на трговскиот центар. Истовремено, Ротари клубот упатува благодарност за соработката со општина Кочани, особено за напорите за засадување што повеќе дрвја во околината. Првичната идеја била оваа акција за озеленување на трговскиот центар да се реализира заедно со сите ротаријанци од Кочани и Виница, но поради актуелната состојба со коронавирусот, претседателот на Ротари клубот истакнува дека ќе ги почитуваат мерките за заштита. Претседателот на Ротари клубот Венко Лазаров истакнува дека ќе ги почитуваат мерките за заштита. Градежните работи за реконструкција на трговскиот центар се на самиот крај, односно престои уште вградување на подните лед светилки и рефлекторите, како и поставувањето на комуналната и на урбаната опрема. Со реконструкцијата на плочникот во трговскиот центар е опфатена површина од 2800 метри квадратни, при што на местото на отстранетите бетонски плочки се поставија гранитни, нелизгави. За целиот проект, локалната самоуправа на Кочани обезбеди 14 милиони денари од општинскиот буџет, при што рехабилитирана е една од најпрометните пешачки зони, а граѓаните добиваат поголема слобода во просторот и нов урбан амбиент.